Почитувани, денеска сме во Велес и заедно со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот продолжуваме со нашите активности, превентивни, но секако како министерство и со репресивни мерки, сѐ со цел подобрување на безбедноста во сообраќајот. Сакам да им се заблагодарам на сите граѓани кои што ги почитуваат правилата и прописите и кои што на тој начин заеднички со нас придонесуваат за побезбеден сообраќај. Се разбира, за оние граѓани до кои што не допираат нашите пораки во превентивните акции, следуваат репресивните мерки, односно санкционирање на таквите прекршоци. Така, во текот на вчерашниот ден имаме 490 санкции за возење со брзина поголема од дозволената, а за жал имаме и 148 пијани возачи, односно возачи кои што управувале возило под дејство на алкохол. 40 од нив се на територија на СВР Велес. Се разбира, продолжуваме и во наредниот период со санкционирање на ваквите прекршители, сѐ со цел подобрување на безбедноста. Она што можам да кажам е дека овие превентивни и репресивни акции придонесуваат и тоа се гледа и преку бројките. Август 2021 година имаме значително намалување на бројот на жртви на сообраќајниците споредено со август во изминатите години. Ви благодарам.